Иако е забрането, со автомобил Бентли влезе на площадот. Од снимките можеше да се забележи дека граѓаните кои дошле да ја видат пред новогодишната атмосфера, мораа да се тргаат за автомобилот да помине. Веднаш потоа возачот е идентификуван, а полицијата го казнила со 45 евра за сторен сообраќен прекршок. Налогот за напишаната казна го објави и градоначалникот на Скопје Петре Шилигов на социјалните мрежи. Денеска Шилигов рече дека казната од 45 евра е почат. За мене е добро што брзо интервениравме и ние како град и Министерството за внатрешни работи за идентификација на сторителот, меѓутоа она што е како глоба изречено не значи дека тука запира постапката, бидејќи има и сериозни елементи на сторено кривично дело за загрозување на безбедноста во сообраќајот. Реагираше и министерот за внатрешни работи Оливер Спасовски, но според него казната од 45 евра не е доволна. Значи имаме такви неодговорни граѓани кои што се однесуваат најблаго речено бахато во едни такви услови да се движи, не знам, по плоштад, по тротоари, да паркираат секаде кај што ќе им текне. Што е важно? Важно е од настанот дека полицијата веднаш постапува, ги откриваме сторителите. Ако ме прашате дали е доволна казната, не е доволна. Сепак, тука треба да се размислува за измени во законот, за вакви исклучителни случаи да има предвидено казни кои што би биле подратишни. Во текот на денешниот ден, на местото каде автомобилот Бентли влезе на площадот, имаше полицајци и се поставени столбчиња за да не влегуваат автомобили. Инаку на улица Македонија постојано минуваат автомобили. Властите порано велеа дека ќе се постави електрична рампа, но такво нешто се уште не се случи.